Соочени со тешка финансиска состојба, локалните и регионални радиодифузери, членови на Здружението Медиум Објектив, од вечерва со прекин на програмата од половина час започнуваат штрајк. Револтирани се што пет месеци нема добиено повратен одговор од владата на барањето да бидат ослободени 50% од дозволата за вршење на дејноста. Според Димитар Мицев, последниве години добар дел од медиумите на локално и регионално ниво ставија клуч, бидејќи сѐ помалку пари се слеваат од маркетиншкиот колач. Ние барањето кон владата го упативме 11-ти месец минатата година и до ден денеска сѐ уште немаме никаков одговор, нити се разговарало, нити се преговарало за нашето барање. Всушност, основата е ослободување на 50% од плаќање на дозволата за вршењето на нашата дејност. Пробувам, тоа е едно од сите барања, затоа што до сега сме биле дел од преговорите за промени на дел од законите за АВМУ и всушност или формирање дури и на фонд за медиуми. И од сите тие години во преговарање нема ништо подместено од точка нула и почнуваме, нели, да бидеме малку и погласни. Мицев смета дека е потребна и промена на законската регулатива. Според него не може висината на одредена казна да биде иста и за локалните и за националните медиуми. Паралелно не е регулирано одлевањето на маркетингот по странските канали кои се емитуваат во земјава. Несфатлива е забраната општините да не плаќаат за соопштение по медиумите, ниту пак има одговор зошто сѐ уште не е формиран фондот за медиуми за кој Мицев има конкретен предлог за распределба на парите. И ако има некој начин за да се влеваат средства за опстанок на медиумите, лично сметаме дека поврзаноста на колку медиумите се вклучени во плаќањето на пензиското и на здравственото осигурување на своите медиумски работници, толку да учествуваат на дел од колачот од тој медиумски фонд. Практично да биде, да се знае, да има мотив медиумот да се развива во кадровски аспект и во висина на платите. Доколку не им бидат исполнети барањата, локалните и регионални медиуми најавуваат зголемување на прекинот на програмата, а ќе почнат и со бојкот на информирање на носители на јавни функции во регионите каде што емитуваат програма.